раскопаниот булевар од влезот на градот, па се до ургентниот центар и градската болница, ги става граѓаните во опасност. Тротоарите се блокирани, премините не се обезбедени, а дупките се отворени. Особено загрижувачки е што овој проблем се јавува околу клучните здравствени установи. Го прашуваме градоначалникот, кога ќе дојде животот во Куманово, кој силно го ветуваше неговата партија СДС,